vremenskite neprilike koje što beja ovije denovi, uspeljahme da go završime turnirot vo tenis, koji će završi deneska. Во поединечна конкуренција победник е Ѓорги Стојковски, Ѓоле. Второ место освои Никола Максимов, кој за жал по исцрпувачка борба во три сета со Ѓорги Стојковски не успеа да го заврши мечот кој што требаше денеска да заврши поради здравствени проблеми. И тој го освои второто место, а полуфиналисти, значи трето и четврто место, Диме Доневски и Андреј Игнатов. За двојки исто така Никола Максимов не можеше да го одигра финалето, така да победници се Андреј Игнатов и Диме Доневски, а финалисти остануваат, значи, второ место Дарко Андоновски и Никола Максимов. Во денеска имавме чест да ни биде гост директорот на Агенцијата за млади спорт Науче Мојсовски, кој што заедно со градоначалникот Драган Анастасов присуствуваа на завршувањето на играњето на меч во двојки, тривијален меч, и исто така учествува во доделување на наградите на победниците во турнирот во тенис. Значи, уште еден успешно завршен тенис, плановите за една година, уште сега се договориме со градоначалникот да го прошириме малку, да има поголем буџет и да можеме да поканиме, односно да биде пробиштен опен на кој што би учествувале тенисери од повеќе градови, значи да се пријават и од повеќе градови, така да го подигнеме на уште повисоко ниво, па и така одличниот квалитет на тенис.